Zdravo, zdravo. Секоја замисла или секоја наша идеја доколку работиме на неа ќе биде исполнета или ќе успееме да се исполниме. Сето тоа зависи од многу фактори, меѓутоа зависи и од нас доколку работиме на таа идеја. Моја идеја беше во оваа година да направам 20 видеа учиме германски со Левел, кои што се надевам ви помогна во изучување на германскиот јазик. Се наоѓаме пред новогодишните и божикните празници. Верувам дека во овој момент најинтересно е да се прослави празникот и покрај оваа ситуација со короната и можеби многумина од вас ќе отидат во ресторан. Од таа причина во оваа видео учиме за тоа како да нарачаме храна. Ресторан на германски е das Restaurant. Нарачува на германски bestellen. Der Kellner. Келнер, ди келнерин, келнерка, диа гаст, гост, во множина ќе биде ди гесте, мени на германски ди шпајзе карте, или дас меню. И кога ќе влезете во ресторан, треба да прашате дали има место, дали има слободна маса и ќе прашате Wir wollen einen Tisch für drei Personen. Ние би сакале една маса за тројца луѓе. Волен, сака. Во секој случај ќе добиете повратно прашање Haben Sie reserviert? Имате ли вие резервирано? Доколку имате, ќе кажете ја, auf den Namen Арсовски, например, да, на името на Арсовски. Доколку немате, ќе кажете Nein, wir haben nicht reserviert. Не, ние немаме резервирано. Гледате негацијата стои после глаголот. Стои haben, има, а потоа стои nicht. Имаме нерезервирано или ние немаме резервирано. И веќе сте во ресторанот, седнувате на масата и ќе ве праша келнерот Was möchten Sie bestellen? Што би сакале да нарачате? Постојат неколку начини, може да ве праша дури Was möchten Sie trinken? Што би сакале да пиете? Доколку ве прашаат така, ќе нарачате прво пиење и би требало да кажете Ich möchte. Например, Ich möchte eine Cola. Ich möchte einen Wein. Ich möchte einen Saft. И секогаш морате да внимавате за тоа во кој род е именката која што следува. Например, ако имаме бија, ќе биде Ich möchte ein Bier или Ich möchte einen Kaffee. Можеме да додадеме уште некој збор, например, со кафето, можеме да кажеме со млеко, например, Ich möchte einen Kaffee mit Milch. Исто така можете да нарачате и капучино, например. Ich möchte einen Cappuccino mit Sahne. Sahne е крем или шлак со капучиното. Освен möchte, можете да употребите и неме. Значи, зема. Ich nehme ein stilles Wasser, bitte. Јас ќе земам една негазирана вода, ве молам. Доколку сакате газирана минерална вода, ќе кажете Ich nehme ein Sprudelwasser, bitte. Исто така во германскиот се користи и Ich hätte gerne eine Limonade. Доколку сакате да нарачате чај, би нарачале Ich hätte gerne einen Tee. Или доколку сакате зелен чај, ќе кажете Ich hätte gerne einen grünen Tee. Тоа беше во врска со пијалоците, понатаму продолжуваме со јадењата. Was möchten Sie essen? Што би сакале да јадете? Спомнавме некои нарачки кога го учевме модалниот глагол möchten. Еве уште еднаш ќе повториме, например, Ich möchte einen Salat. Ich nehme eine Pizza. Или Ich hätte gerne eine Suppe ohne Zwiebeln. Јас би сакал една супа без кромит. Тука го спомнавме ohne, што значи без. Пред малку го спомнавме mit, значи со. И на крај уште неколку збора поврзани со ресторант, во меню или во шпајзекарте. Можете да најдете уште неколку збора освен јадењето, а тоа е предјадење. Предјадење е ди фоа шпајзе.
Доаѓа од зборот фоа, што значи пред, и шпајзе, што значи исто така храна, јадење, како и das Essen. Меѓутоа, das Essen исто така може да биде и како глагол, глаголот Essen, што значи јаде, додека die Speise се однесува на храна, на јадење, по формална форма. Главно јадење е das Hauptgericht. И тука имаме das Gericht, што значи храна, јадење. Десерт на германски е die Nachspeise. Може да се сретне и како der Nachtisch или die Süßspeise, што би значило сладок десерт. И како да кажете дека сакате да платите? Ќе кажете wir möchten zahlen bitte. Ние би сакале да платиме. Zahlen значи плаќа. А келнерот обично прашува, бидејќи тоа е навика во Германија, zusammen oder getrennt, заедно или одделно. И тука имаме уште еден збор, die Rechnung, тоа е значи сметка. Колку и да сакам се да опфатам, не може во оваа кратка лекција, се до тоа ќе го научите искуствено доколку отидете во Германија, влезете во ресторан, нарачувате, ќе го погледнете менито, ќе нарачате некоја храна, ќе видите што сте нарачале, ќе научите сепак, за да се научи еден јазик, треба да се живе во средина во која што се изборува тој јазик. Ви благодарам што ги следите видејата кои што ги подготвуваме на нашиот канал Level Center. Доколку ви се допадна овие досегашни 20 видеа, заследете го нашиот канал, ставете лайк на ова видео, со тоа не подржувате во нашата работа и во изготвувањето на овие видеа. Освен што можете да учите германски преку овие видеа, можете да учите и онлайн преку нашите обуки кои што постојано ги организираме. Доколку сте заинтересирани, имате контакт во описот на ова видео. Бидејќи ова видео е предвидено за последно видео во ова 2021 година, ви посакуваме се најдобро во новата година, многу успех и да ви се исполнат сите ваши желби. Чус! Вршиме онлайн обука за деца и возрастни. Level Edukativen Center.